Со цел да се обезбеди поквалитетна и непречена настава, Основното училиште Свети Кирил и Методи во текот на изминатата година реализираше повеќе значајни проекти во училиштето. Се отвори нов кабинет по музичко образование, се воведе кабинетска настава, набавени се нови шкафчиња за потребите на учениците од предметна настава, извршена е санација на дел од кровната конструкција. Ова се дел од проектите кои директорот Даниел Кралев ги истакна на пресконференцијата. Имено еден подолг временски период во нашево училиште имаше еден многу голем проблем со поплавување на подрумските простории. И за овој проблем се обративме до комуналното јавно претпријатие Водовод, кој што излегоа на терен и со нивна помош заедничка и во заедничка соработка успеавме, значи, да го отклониме главниот дефект, со што веќе ги ставивме во функција сите подрумски простории кои што ги поседува нашето училиште и всушност таму и имаме направено два кабинета, нови кабинети. Едниот кабинет е кабинет по информатика, вториот кабинет е кабинет по роботика. Исто така, во текот на изминатата година успеавме да направиме сосема нов кабинет по музичко образование, бидејќи еден подолг временски период се соочувавме ние како училиште да немаме класичен кабинет по музичко образование. Но денес можеме со сигурност да се пофалиме дека и ние, како и сите останати училишта, имаме еден доста добро опремен и современ кабинет по музичко образование. Исто така би сакал да напоменам дека во текот на изминатиот период во нашево училиште се воведе исто така и кабинетска настава, така да веќе во нашево училиште секоја просторија, секоја училница е соодветен кабинет. Ние како училиште успеавме во текот на изминатата година да набавиме 235 шкафчиња, со што нашите ученици веќе си имаат соодветно катче, соодветен простор каде може да ги складираат сите овие нагледни средства кои што ги, односно материјали кои што и се потребни за наставата во училиштето. Во соработка со Ротари клуб Кочани Виница, во текот на изминатата година исто така успеавме да реализираме еден проект за партерно и хортикултурно уредување на пациото кое што се наоѓа во нашето училиште на приземје, поточно светларникот кој што го имаме на приземјето. Покрај овие проекти, училиштето континуирано презема и останати мерки за подобрување на квалитетот на наставата и условите за престој на учениците во училиштето. Во изминатиот период, основното училиште, освен што ги реализираше овие проекти, успева тековно да ги покрива и сите новодоспеани фактури по најразлични основи. За наредниот период е најавена реализација и на други проекти, за кои директорот Кралев рече дека ќе бидат објавени во јавноста пред нивната реализација.